Во изминатите 24 часа направени се 349 тестирања, потврдени се 29 нови случаи на COVID-19. И тоа во Скопје 9, Куманово 1, Прилеп 6, Тетово 5, Струга 2, Велес 2, Битола 2 и Охрид 2. Дека денеска Институтот за јавно здравје регистрира 6 оздравени пациенти, од кои во Штип 1, од Велес 3, Гостивар 1 и Кочани 1 оздравено лице. Купната бројка на COVID диагностицирани во нашава земја од почетокот на епидемијата изнесува 1723, бројката на оздравени пациенти 1235, а починати се 95, а во моментот бројот на активни случаи во земја изнесува 393.